Истражувачкиот центар за ареална лингвистика при МАНУ промовираше веб страница на дигиталниот архив на македонскиот јазик, што е подготвуван во изминатите 10 години. Во дигитална форма се објавени 50-тина стари и поважни ретки книги за македонскиот јазик, граматики, правописи, споредбени студии, монографии, дијалектни материјали. Тука е македонската граматика на Круме Кепески од 1946 и македонскиот правопис на Блаже Конески и Крум Тошев од 1950 година, за македонските работи на Мисирков од 1903, абецедарот објавен во Атина во 1925 година. Најстарата дигитализирана книга во овој архив е Речникот три јазика од Ѓорги Пулевски од 1875 година. Меѓу постарите изданија од крајот на 19-тиот век се и трудовите на странските слависти кои го проучувале македонскиот јазик Ватрослав Облак, Леонард Мазинг и Виечислав Малецки.